Од каде пристигнуваат податоците и анализите за тоа дека третина од граѓаните во земјава се лекуваат во приватни болници? Дали власта со лажни статистики цели на мала врата да го протне концептот јавно-приватно партнерство? Овие прашања се наметнуваат по информациите дека околу 35% од граѓаните, наместо да ги користат здравствените услуги во јавните болници, плаќаат во приватните. Во Република Северна Македонија според НВОС 35% од населението троши средства од собствен џеп. Ваквиот податок неколку пати го сподели и скоментира министерот Филипче. Тоа се луѓе кои што плаќаат здравствено осигурување, а сепак вадат дополнителна сума на пари од џебот за да се лекуваат во приватни болници. Промената е во смисла на искористување на капацитетите. Нема потреба да се задолжуваме со огромни суми на средства за да градиме или осовременуваме болници, да купуваме нова опрема, може да ги искористиме капацитетите кои во овој момент постојат во нашата земја. Од Институтот за јавно здравје се повикуваат на истражување направено од страна на Сдруженијето за еманципација, солидарност и еднаквост на жените ЕСЕ. Од таму за Алфа велат дека ваква анализа не направиле. Не, нашето здружение исклучиво се фокусира значи на аспектот на граѓани и на јавниот здравствен сектор. Бидејќи граѓаните го имаат своето универзално право на универзален пристап до здравствени услуги во јавниот здравствен сектор. Овој процент сепак постои во една анализа на Сдруженијето направена пред цели 5 години, но не се однесува на пари што граѓаните ги даваат од свој джеб за лекување само во приватни болници, туку за вкупните трошоци во кои е вклучена и партиципацијата во јавното здравство, дополнителни давачки за потребни материјали што пациентите морале да ги купат, даноци и слично. Станува збор за плаќања кои што граѓаните директно ги плаќаат за време на добивање на одредена здравствена услуга. Тука влегуваат надоместоци, влегуваат исто така партиципацијата влегува како трошок и влегуваат нерегулирани плаќања, односно плаќање како што се мито или давање на одреден износ на средства кон давателите на здравствена услуга и исто така влегуваат трошоци кои што граѓаните ги плаќаат за да ја добијат услугата во смисла набавка на одредени медицински препарати. Но денеска Филипче вели дека се правеле анализи внатре во самиот Институт за јавно здравје, од каде што и излегува првично со податоците на Сдруженијето ЕСЕ. Ние имаме и наши анализи во рамки на Министерството за здравство заедно со Институтот за јавно здравје и Фондот за здравствено осигурување, кои што укажува на овие податоци, точно дека над 30% граѓаните плаќаат од собствен џеб за да стигнат до здравствена услуга во приватните болници. Деталниот концепт за приватизација на јавното здравство ќе се знае во јуни. Тогаш, како што витува Филипче, ќе имало резултати од големиот број на физибилити студии што се подготвуваат, меѓу другото и за јавно-приватното партнерство. Иако ниту една ваква студија сега за сега не се споделува јавно, Филипче тврди дека ќе има широка дебата. Ваквиот концепт може да доведе без примарна заштита да останат цели градови и региони, а и без одредени специјалности што сериозно ќе влијае на квалитетот на здравствените услуги на локално ниво.